Новата програма на ВМРО-ДПМН е доказ дека власта водела, но и ќе продолжи да води грижа за здравието на граѓаните. Ова е ставот на кандидатот за пратеник Ѓорги Коджабашиев, кој представи дел од проектите од областта на здравството. Во новата програма предвиден е и проектот за воведување на фако-методата за операција на катарактата во Врешката болница. Ова метода представува модерна, современа хирушка интервенција во третманот на катарактата, за која не е непотребна хоспитализација на пациентот. На овој начин директно ќе се излезе во пресред на барањата и потребите на пациентите. Драстично ќе бидат намалени времето на чекањето и трошоците од овој оперативен зафат, кој досега се изведува претежно во Скопје и во приватните клиники. Креирањето на стабилен здравствен систем, велат од партијата, е приоритет во работењето на ВМРО-ДПМН. Коджабашиев го спомена и проектот Ало докторе, сервис кој 24 часа ќе овозможува пациентите во првиот момент на појава на здравствен проблем да добијат стручен медицински совет без да треба да посетат здравствена установа. Во рамките на програмата предвидена е реализација на проектите за отварање на 5 центар за радиофармација, радиопротекција и диагностика на малигни заболувања, развој на центри за палијативна грижа во сите поголеми градови, нови лекови на рецепти достапни за пациентите, воведување на целосен електронски работење на Фондот за здравствено осигурување на Македонија и многу други. Главен приоритет на владата на ВМРО-ДПМН е Велико Джабашиев е да овозможи корисниците на здравствени услуги да бидат задоволни нивните проблеми, да бидат брзо и ефикасно решени, за да може да се постигне целта здрава нација.